kako država, političkite partije i osostavnih koalicija, koji zajedno bi ima množinstvo to propišano sustavu u osobranjetom Republika Sjeverna Makedonija, za mandatom, za sostavne vladate, koje predelimo gospodina Dimitar Kovačevski, predsjedatel na socijaldemokratskoj socijalistu u Makedoniji. Голема чест и одговорност доделени од мандатот председател на Сева Бендаровски да ја формира новата власт. Од денес започнуваме со формирање на новиот тим луѓе кои треба да одговорат на сериозните предизвици кои не чекаат веќе од почетокот на следната година. Годишни проблеми кои го попречуваат на предлогот на државата и остварување на стратешките цели. Ваквите времења бараат стабилни, одговорни и храбри луѓе кои ќе понесат одговорност да се соочат и да ги надминат сите препреки со цел заштита и грижа за граѓаните. Новата влада ќе има јасна цел обезбедување сигурно, подобар живот и светла иднина за нашите граѓани. Затоа е потребно ефикасно, честно и одговорно владење, што ќе биде одлика на тимот кој јас како мандатар ќе го составам. Моја лична најавувам силен фокус на економскиот развој на земјата и финансиска поддршка за семејствата. И со работка со сите чинители во обштеството. Нашата земја е мала и не сме да дозволиме политички поделби и бесследни расправи. Тие прават голема штета на развојот и реализацијата на проекти и реформи кои се потребни за подобар живот на сите. Мора да ги надминеме разликите, да се обединиме околу приоритетите и брзо да напредуваме.